Тоа е мерка што ни беше ветување во програмата во 2014 година, како бесплатен железнички транспорт во секој трет викенд во месецот. И таа веднаш почнавме да ја применуваме по изборите во 2014 година. Меѓутоа, подоцна, во оние мерки за 40 проекти за млади, одлучивме да ја прошириме и да не биде секој трет, туку секој прв и секој трет викенд во месецот. И можам да кажам дека одлично се спроведува. Одлично се спроведува затоа што досега 84.000 млади луѓе ја искористиле мерката и заштедиле над половина милион евра. Значи, тие 84.000 млади луѓе, кога би го платиле железничкиот транспорт, кои не го платиле заради оваа мерка што е понудена, би потрошиле над половина милион евра свои пари од својот џеб. На тој начин, парите, овие над половина милион евра, останаа во џеповите на младите луѓе да ги потрошат за некој друг нивен приоритет, а не за овој транспорт кој што го понуди владата да им помогне.